Според пресметките на јавното комунално предпријатие Водовод од Кочани, тие досега за потрошената вода фактурирале 202 милиони денари. Од нив најголем дел од 158 милиони денари отпаѓа на граѓаните. 38,3 милиони денари потрошиле, а не платиле фирмите, а 6,4 милиони денари должат дуќаните. По нив следуваат Штипјани, кои за вода должат 1,6 милиони евра. Некои од долговите се трупани со години и за нивна наплата не помогна интензивните кампањи и најавите за отпишување на каматите за сите оние што ќе подпишат договори за плаќање на рати. Иако многумина се обврзаа на ваква исплата, уплатите не стигнаа подалеку од втората или третата рата. Ова во најголем број случаи не се должи на граѓанската неажурност или неодговорност, туку на сиромаштијата, која во време на криза не си ги плаќа сметките. Со вакви проблеми се соочуваат, речи се, 80% од должниците, но за нивната сиромаштија предпријатијата имаат малко разбирање, па парите ќе ги наплаќаат преку извршители. Само во Штип месечно се испраќаат близу стотина така наречени последни опомени, по кои предметите завршуваат кај нотар, а потоа и кај извршител. Сепак, ниту извршителите не се гаранција дека долговите ќе се наплатат, зашто голем број должници немаат лични примања, а ретко кој има имот на свое име, што дополнително ја комплицира наплатата на долгот. Иако процентот на наплатата на вода во општините од источниот регион се движи помеѓу 65 и 80%, за останатите долгови се причина за големи загуби на предпријатијата. Повеќето од нив се соочуваат со опасност во секој момент да им биде исклучена струјата поради несервисираните долгови кон Евана. Инаку најскапа вода во регионот плаќа Кочани 41 денар, следуваат Штип со 31,5 денар, Пробиштип со 29,5 и Карбинци со 21,6 денари